Во интервју за Здравкин, младата активистка во СДММ при локалниот клуб во Велес, Вероника Ивановска, ги истакна бенефитите од членувањето во политиката. Во своето деветгодишно искуство, истакна дека имала можност да разговара со искусни етаблирани политичари, кои ги пренесувале нивните идеи и ставови. Чест и задоволство ми е што сум дел од оваа партија веќе девет години, а што се однесува до бенефициите, нив ги има многу. Секогаш моите ставови и размислувања биле исти со размислувањата на СДСМ. Затоа и одлучив да се зачленам во оваа партија. На мои 18 години имав можност да разговарам со искусни, етаблирани политичари. Нема поголема бенефиција од тоа за еден млад човек да има можност нешто да промени и да учествува во донесување на одлуките. Затоа, топло препорачувам на секој млад човек да се вклучи во нашата прогресивна партија. Согласно последните ажурирани податоци, овој локален клуб брои околу 140 членови. Ивановска го откри начинот на кој се реализираат средбите на членовите во време на пандемија од коронавирус. Јас, како член на локалниот клуб СДММ Велес, настојувам на активна комуникација помеѓу нашите членови, за да може сите идеи и планови да ги слушнеме од нив. Моментално состаноците на извршниот одбор се одвиваат секоја недела онлајн преку платформата Zoom, но исто така во наредниот период СДММ ќе воспостави пракса на отворен ден на млади, кој што ќе се одвива во нашите партиски простории во Велес. Секако дека ќе ги почитуваме мерките за заштита од коронавирусот, се со цел да го слушнеме мислењето на секој млад човек кој што има што да ни каже. Исто така ќе воведеме и средби по местните организации во Велес, повторно се со цел да бидеме поблиску до младите и да го слушнеме нивниот глас. Млади лица кои имаат 18 години може да ги посетат партиските простории и со потпишување на пристапница може да станат член на овој локален клуб. На овој начин може да се придружи секој полнолетен граѓанин кој брани исти интереси со оваа политичка партија, велат членовите на СДММ. За еден млад човек.